Добро вечер, следите уште едно издание на емисијата Live Cover. Издание во кое мои гости ќе бидат тројца момци. Едни од Доаѓа од Богданци, двајца од Гевгелија. Тоа се Владко, Боби и Јани, кои го сочинуваат Straight Band. Здраво. Здраво. Како дојде до идејата за создавање на овој бенд? Кој ќе ни каже? Ајде, поред. Ајде, Владко, кажи како дојде до идејата за создавање на Straight Band. И колку време постоите? Па постоиме, речи си месец, нема месец. Таза е бенд, значи. Релативно нов бенд. Името дојде со договарање меѓусобно, со гласање. Значи, мислење, кумото у ствари Јани, тој го даде името, ние се согласиме, не звучише добро и така. Инако вие се познавате од подамна, така? Иако да, функционирате само еден месец. Па да, се познаваме од подамна, али пресудно за да се запознаеме уште подобро на музичко поле, значи како музичари. Беше Штип, токму тука се сретнавме нели на академијата Угада, факултет за музичка уметност. Сите сте со музичка академија, да, така? Да. И од таму дојде идејата да за понатамошна соработка. Се надевам да ќе постоите уште долго време, бидејќи сте да, релативно да, тазе, еден месец. Ќе се уверат гледачите и слушателите нова мисија во вашите музички квалитети. И тоа токму сега, откако ќе свирите и првата композиција, тоа е тема која што носи наслов A Go Go, изведена од Джон Скофилд. Вечерва во изведвана Straight Band. Може да слушнеме. Thank you.
Споменавте дека тројцата сте со музичко образование, меѓутоа кога започнавте да свирите по-сериозно? Јани? Па, мојот прв контакт со инструмент, со музиката, на 14 години. Па, понатаму, во средно образование, музичко и на академија, абсолвент на музичката академија во Штип, од 14 години. Така, значи сега си последна година. Още дипломски. Още дипломският изпит, така. Боби ти? Завършвам. Ти си веќе дипломиран, така? Да, така. Исто од мала возраст, любов голема према музиката пред се, према како наука, према гитарата и така бидува работите. И ти исто така си со средно музичко образование? Не, не со средно. Немаш средно музичко? Имам средно, али не музичко. Така. Меѓутоа со факултет, така? Со факултет, да, оде на овде. Ето, така да. И така. Тоа е тоа. Владко, ти? Јас покрај брат ми почнав да свирам, тоа е исто така музичар. Најпрво во основно така хармоника свирам, после во средно музичко тука во Штип, пијано и факултет исто джез пијано се запишав. И ти уште дипломскиот испит. Готово, при крај. При крај, така. Ајде да одиме со музика. Овој пат тема со пеење, тоа е композицијата Use Somebody од бендот Kings of Leon. Може да ја слушнеме. Someone like you, and all you know, and how you speak. Got a soul that's undercover, so to speak. You know where I could use somebody. You know that I could use somebody. Someone like
споменавте дека имате музичко образование. Во контекст на тоа, освен нови инструменти, дали свирите на некој друг инструмент? Јани? Освен саксофонот. Освен саксофонот, студирав кларинет. Саксофонот, значи, бидејќи е слично да кажам, но не толку исто. Дувачки инструмент. Но твоја специјалност е кларинетот? Кларинетот, да, да. Освен кларинет и саксофон? Имам желба да купам сопран саксофон, но тоа е приближно тука исто. Так. Во секој случај, дувачки инструменти. Дувачки инструменти, да. Боби ти? Освен гитара? Освен гитара, па гитара. Само гитара. Не. Гитара, значи, гитара и само гитара. Познаме, пијано, значи, други жичени инструменти, значи, се подразбира, бас гитара. Имам вежбано во слободно време, звуки, значи, ме интересира се што е во врска со жичени инструменти. Се, така, специјалист за жичени инструменти. Да. Владко ти? Јас, хармоника претекло, но по-мал. После тамбура учев народен инструмент, ама тоа ме е забравено, само пијано сум сконцентриран. Концентрација на пијаното. Да. Ајде да слушаме и наредната тема, тоа ќе биде композиција македонски Evergreen од композиција на Драган Ѓаконовски Шпато, Шпато, која што носи наслов Ми вети ти, изведена од Диме Поповски. Вечерва во изведба на Стрейтмент. Нема срце се сви, насмерка чиста, ко би се морски, дал ке ми дадеш ти пар? Може би срекни твоите седни, преградка туга трепериш ти, може би мислиш ко звезден рок, загина ко днеш од мор. И знам, чекам посожа, погледот твој влад, ко најскада. Девојко, љубов ми веди ти, тебе те нема, срце се сви, насмевка чиста, ко ми се морски, дал ке ми дадеш ти пар? Srce se svi, nasmevka čista, ko biser morski, dal ke mi dadeš pa. Каква музика свират момците од Стрейтвет на нивните живи настъпи? Кој? Ајде, Боби ти. Значи, вака, каков репертуар? Значи, тоа беше идејата за формирање на овој евент, да може да се одговори на повеќе прашања, значи на повеќе полиња. Значи, се свири во главно разна музика. Приоритет ни е да комбинираме, значи, имаме некои познавања од джез музиката, класична музика, значи, сето тоа сакаме да го споиме со било каква музика. Значи, кога свириме, да кажеме, поп музика, сакаме нешто да пробаме да
Значи, во главном тежнееме кон тоа да имаме наши аранжмани, чекавели пак се, ама... Да... И тоа да бидете автентични на некој начин. Па така, да се препознаваме по нешто и пак да правиме музика, тоа ни е пред. И каква е реакцијата на оние што ја слушаат? Еве, овој месец. До сега има, овие 28 дена. Значи, значи има добро, кој знае, знае, значи кој слуша, слуша. Значи, има, некој не обраќа толку внимание, но има доста луѓе што... Има позитивни критики, добро. Значи сте на вистинскиот пат. Па се надевам. Има некои шо викат уште... грешка. Тие критичари, да, грешка, што ја чекаат првата грешка. Секогаш ќе има такви. Добро е тоа, тоа е добро. Меѓутоа, ајде овде сме да свириме и следува следната композиција. Why did you do it on bandot stretch? Може да ја слушнеме. Поменавте дека свирите секако вид на музика на вашите живи настави, меѓутоа, кога сте по дома, каква музика слушате за уживање, би рекол?
Аз се въздържам сега, ти пропущам някой на по-младите. Да дадат отговор. Хайде на по-младите. Владко, айде кажи, каква музика слушаш? И аз мислям да кажем за по-младите да пропущам, али? Аз слушам само, мислям всекаква музика преферирам, бидейки музичар трябва всекаква да има познаване от всекаков стил на музика, но най-много джезът ме влече. Си пущам вакъв най-вече джез. Най-вече уживаш в джезът. Фюжън, фанкче, рокче, некога ще и това. Боби? А исто, се знае, това ритуал е това, стануваш съба или нормално. Любов, добър джез. Добър джез музика. Все пак вие сте студенти на джез академията, така що джезът ви е примерен. Той е или нещо сакаш, или не сакаш. Или постои любов, или не постои. Постои голема любов и то е така. Яни, ти? И аз би кажал от зависност от разположението и музиката. Така, в зависност како си разположен и таква музика да, слушаш. Да. Меѓутоа, еве, овие што се сите студенти на джез академијата, неизбежно е да сакаат и да свират джез музика. Неизбежно е, да. Заразно е тоа. Да. Посебен вид на музика е джез музиката и вреди да се негува во всеки случај. Вреди, да. Одиме сега ние со не джез музика, туку оној XU Rock. Да. От легендарните ЕКВ и Милан Младенович, тема која што ќе освирите и носи наслов Као да е било некад. Да. Да слушнеме. Као да е било некад, као да е било ту, под великим светлим сунцем, под великим светлим сводом. Ручали смо месо, глодали смо кости, добри животиња. Ми имамо снаге, ми имамо снаге за још дан. Ми менјамо дан за ноћ, ми менјамо ноћ за дан. Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Prolaze brodovi, trube u čast, zove na pustu. Deca uče da plaču, deca uče da poznaju svoj glas u toplim jaslama. U hladu bora pod zidom čandresa, mi menjamo našu noć. Za neki drugi dan, za neki tuđi dan. Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Za noć, mi menjamo noć za dan. Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Prolaze brodovi, trube u čast, zove na uzbunu. Deca uče da plaču, deca uče da poznaju svoj glas u toplim jaslama, u toplim murom zidom čendasa. Mi menjamo našu noć, za neki drugi dan, za neki drugi dan. Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Thank you.
споменавте дека постоите само 28 дена, меѓутоа предходно каде имате свирено во останати бендови? Ајде Боби ти. Тоа е клучно да се генерацијски сме малку разлика, значи јас имам некоја поинакво искуство, други димензии, некакви инакви димензии, така да имам искуство од повеќе бендови, случајно во повеќе бендови, ансамбли овде. И така, но сето тоа останува назад, се гледа напред шо ќе биде, се гледа иднината, тоа е битно, да, и тоа е, затоа сме овде, затоа сме тука. Јани? Па исто сум членувал во, да кажам, како замена или дополнителен член во повеќе бендови по потреба. Така, бидејќи саксофонот е оној инструмент. Да, по нашите традиционални соло инструмент, така. Да, нормално. Исто и во академијата по оркестрите. Имаме повеќе искуство на различни бранши и тоа е многу добро за овој бенд. Можете да се вклопите во секаков вид на музика. Да, да. Значи, стрейт бенд може да го видите од отварање на некоја свечена манифестација, кај што се негова джез или блуз музика, до нашите традиционални веселби, свадби, така кажано. И тоа е добро. Да. Можете да се уклопите за секој вид на музика. Исто така и во дискотеки, кафе барови, секаде. Владко, ти во кој бендови, во колку бендови имаш ли ново предкадно? Значи, почнав да свирам от 16 години негде. Имам многу бендови, смеам, значи многу. И последно бе во твојата, во вашата емисија. Така, беше гостин со Дазу. Со Дазу. Тоа беше предходната година, се надевам дека до година нема да дојдам со Со друг бенд. Одлично, се надевам дека Straight Band ќе постои уште долго време. Сакам да кажам дека многу големо искуство што сум поминал низ многу бендови, да кажам. Сите различни музичари, различно прима мислења, секој различен. Така искуството е неопходно. За секој музичар искуството е само плюс. Следува наредната тема, конечно одиме со македонска, втора македонска композиција. Тоа е композицијата од Владо Јаневски, која што носи наслов Тајна отрова. Баштом звездите на права стол, над мојта глава чекам да ме повикаш од другиот, да те крадам, доаѓаш облечена во мириси, во зумбули набрани, во туги градини. Си тајна отровна од сите што ја кријам, бога крв ми зоврива и не дава да спија, се што разум зборува, срце не може да чуе, љубовта ме лекува, љубовта и ке ме отруе. Твојта љубов ко другите што е злоба, но шалантно кода ми е срцево, празна соба, а само ти знаеш дека сум тој, крадеш кум задарте број, за да не дознае тој. Си тајна утрона, од сите што ја кријам, кога крв ми зоврива, предава да спија се што разум зборува, срце не може да чуе, љубовта ме лекува, љубовта и ке ме отруе.
gde ti strasti, žizo samo Boga na sat ili dva. Gdje sme sami, gdje gi nosiš moj te bakne živ. Ko da se biseri, Bog je dana ninžari. Ti si tajna otrovna, odside što ja krijam. Koga krv mi zovriva i ne dava da spijam. Sve što razum sporuva, srce ne može da čuje. Ljubov ta me ne kuva, ljubov ta i kje me otruje. Ti si tajna otrovna, odside što ja krijam. Koga krv mi zovriva i ne dava da spijam. Sve što razum sporuva, srce ne može da čuje. Ljubov ta me ne kuva, ljubov ta i kje me otruje. Tajno moja dojdi otrube. Кои се плановите за воиднина на Straight Band и дали планирате нешто авторско? Кој ќе ми одговори на опраши? Па, нормално е, нели, да се што е како една заедница, нели, нормално да се напредува, да. Така мислиме дека треба да се развива, да се стреми кон нешто друго. Значи, авторското е пожелно е и неминовно, значи мора да се има нешто авторско. Според мене, така, авторското е еден печат и една лична карта на секој музичар. Да, сите ние имаме поединично, кои со други бендови имаме нешто пробано, веќе авторско имаме, мегу се, то, сето тоа не е, па може слободно да кажам, не е толку сериозно. Значи, ако биде нешто, ќе биде, се надеваме нешто по друго малце. Така, јас се надевам дека ќе слушнеме нешто ново наскоро од вас. Исто, исто. Моја лично. Значи, сакаме и да соработуваме со автори, со други музичари, размена на мислење на тука и... Така, тоа е неопходно за напредок на секој музичар. Да. За крај се договоривме една тема, сакс тема од Барбара Томсон да слушнеме, да видиме како ќе звучи тоа во емисијата Live Cover од Straight Band. Благодарам.
Тоа беше се во издание на лайв кавер, во кое мој вечерашни гости беа Straight Band. Момци, ви благодарам за гостувањето и се гледаме секако во наредна прилика. Фала ви, со нешто ново од вас авторски. Па, сигурно, ќе работим. Ова емисија ќе имаат можност да ја гледат гледачите на телевизија, и се разбира. Исто така ќе може да ја слушате на фреквенциите на Угада FM и на телевизискиот канал на Угада на YouTube. И на телевизиите Здравкин од Велес, Орбис од Битола, Визија од Прилеп, Интел од Струмица и Канал 8 од Кочани. Чао!